Последнего задача гледаме како се однесуваат предностите на x и y, односно f од x. X, f од x. Минус 2 преоѓа во плюс 2, значи овдека треба ни да дадеме плюс 4. Исто така, 0 преминува во 4, тоа значи плюс 4. 1 преминува во 5. Значи, и тука додаваме 4. 3 преминува во 7. Значи, тука исто плюс 4. Тоа значи, дадената функција би гласила f од x ќе биде x плюс 4. И запишуваме f од x е еднакво на x плюс 4. Сега ќе ги пресметаме предностите на оваа функција за прво f од минус 3. F од минус 3 заменуваме каде што е x, таме минус 3. Минус 3 плюс 4, тоа е еднакво на плюс 1. И запишуваме 1. Сега да видиме за f од 5. F од 5 е еднакво на 5 плюс 4. Тоа е еднакво на 9. Запишуваме за f од 5, 9. Да видиме сега колко е f од минус 7. F од минус 7 е еднакво на минус 7 плюс 4, а тоа е еднакво на минус 3. И запишуваме минус 3.